Знаеш ли да бидеш строга, да речеме, некогаш да забраниш нешто, да кажеш: „Не, ова не може, нема излагање, прво ќе учиш, ќе напишеш домашна“, мислам, или си од тие лабави родители? Во граници на нормала. Строга, не премногу строга, меѓутоа да се знае до каде може да се оди, да се знаат одредени принципи кои што сите ги почитуваме дома, тоа е многу битно. Сум ги казнувала некој пат, меѓутоа со благи казнички или со некакви уцени, за да им докажам дека, пак ќе кажам, до каде може да се оди. Значи, реално не може сега цел ден да бидеме излезени, а другото да заостанува, а тоа е приоритет и така. Моите деца се воспитани во една многу убава хармонија во нашиот дом и навистина се многу отворени и воопшто не се срамат, не се плашат. Значи, разговараме отворено на сите теми, буквално на сите теми. Сега малку повеќе сите тројца влијаеме кон Емилија, кон помалата, затоа што сега е тинејџерка, веќе 12 години. Со големата навистина многу убаво поминавме, немавме некои потешкоти, она и до ден денес е внимателна и е многу послушна, знае точно што прави, веќе е изградена личност, а изненадена сум и од малата колку е сама по себе автентична личност и колку и она знае некогаш што да каже и како да каже и што да направи и како размислува. Ќе ги оставиме сами да бираат што ќе бидат, со што ќе се занимаваат и ќе бидеме тука за во случај да интервенираме да не згрешат.